почеток по попишувањето на договорот ни беше кажано дека основната плата ќе биде 8500 денари со можност да се напредува да се стигне до максимално 12000 денари. Значи беше ветено дека третата смена ќе се плаќа екстра, значи еден сат ќе се рачуна како сат и пол. Се работи од понеделник до петок, сабота и недела ни се слободни и имаме одмор од 23 работни дена. По подпишувањето на договорот и по започнување на работата, видовме дека не е така. Значи, работевме редовно секоја сабота, некојаш и недела. И саботите и неделите не беа платени, ни ги рачунува во слободни денови. И тоа не кога сакаме ние да ги земеме, туку кога ќе одреди раководството на фабриката. Беше кажано дека ќе користиме колективен годишен одмор и колективниот годишен одмор го дадоа пред нова година, кога јас бев избркан од фабриката и не го искористив годишниот одмор. Од кои причини бевте избркани? Па, неофицијално се збора дека владата плаќа придонеси за првите три месеци. Редовно на секој три месеци се бркат 50 луѓе, се примат нови 50 луѓе, така да ги избегнуваат придонесите, плаќањето на придонесите. Ни беше ветено, значи дека ќе имаме константна температура од 23 степени во халата, што не се случи, дека климатизирано ние не видовме клима. Значи, условите беа многу тешки за работа, преголем број луѓе на премалку простор беше. Значи, буквално се потевме, се судиравме, немаше воздух, мирисаше на пластика, што е нормално за таква фабрика, вентилација немаше никаква. Во тој период беа 700 вработени. Сега се зборува дека се околу 3000 вработени. Кога прашав кој го користи мојот матичен број, што го имав таму, дури работев, ми кажа дека тој е само мој. Значи, ме водат и мене како уште вработени, иако година и пол не сум веќе во фабриката. Реално, колкова е бројката на вработени? Реално, бројката е околу 1300 до 1400 луѓе. А се прикажува дека се 3000 луѓе. Некои не издржуваат ни еден месец ради условите за работа, што се тешки. Некои после 3 месеци ги отпушта фабриката. Работа, освен во Кромберг, не можат младите да најдат. Ако најдат во приватни фирми, тоа е од 8 до 10 000 денари. За ова време, мала пара е тоа. Како вие живеете? Како вие се сноѓате? Па, живеам јас во заедница со моите и на тој начин некако се покриваме. Инаку, многу тешко. Со ова плата, многу тешко. Имате семејство? Имам семејство, жена, мало дете. Само вие сте вработен? Работи сопругата, исто за минимална плата. Значи, едната плата ни оди за сметки, другата оди за јадење и за други работи нема.